А сега, со тешко срце одиме во живо од погребот на бомбите. На што? Never mind, Ацо. Да погледнеме. Емотивна атмосфера тука на гробиштата во околината на Основен суд 1, каде што наскоро треба да бидат погребани бомбите. Она кое што можеме да го забележиме се многу луѓе и многу емоции. Некој плаче, некој се смее. Како и да е, церемонијата започна, па да видиме. Другари, се собравме овде од најголемите партии кај нас, од СДСМ, од ВМРО, од ДУИ и... И јас сум од Левица. Од тебе кој те викна? Остај го момчето со мене, продолжи. Вие си знаете. Се собравме во овој тажен момент за правдата, за граѓаните на Република Северна Македонија, за мене, за Република Македонија, за господинот. Ај не го тупи, значи, тоа со името е за пред народ. Продолжи. Како и да е, се собравме за да ги закопаме бомбите. Ајде ве молам, кој какви има бомби, нека ги приложи во гробот тука да ги закопаме. Значи, сите бомби ги ставаме во иста гробница, бе. Ова личи на масовна гробница, бе. А јас шо ви викав да земеме крематориум да ги запалиме то пепел, да не остане трага, бе. Договорено е, трага нема да има. Ајде. Еј, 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 каде бе ти со тоа? Ќе не дигнеш у воздух сите, бе. Бе, јас сум мислел дека ги закопуваме како на шара ваму што сме правеле. Каква шара, бе, ајде, ако имаш аудио материјали, нешто ставај, ако не, како вчера да беше, кога ги слушавме универзална сала, па весело, па публика. Али лошо беа тонски снимени, а мојот глас беше тапа. Треба подобра опрема, бе. Не се секирај, опремата е више набавена тонски, него... Попе, ај превземи те, молам, понатаму да завршиме овие формалности што се. Ти благодарам, чедо. Да продолжиме. Овде се собравме за мир и спокој на бизнисмените, политичарите, обвинетите, сите оние што се на земјата, на морето, на небесата. Нека живеат како богови, но да не ги заборавиме и оние што го изедоа од бомбите. Кажувај ги имињата. Ѓоко со Мерцедесот. Ѓоко со Мерцедесот. Чавков. Чавков. Кочан. Ченката. Оној како се викаше, бе? Да не ги спомнуваме сега и овие што се у домашен притвор. Ајде да завршиме со ова побрзо. Вечна ја памет, вечна не памет, вечна заборавјат. Ајде, повелете, гробарот ќе превземе, подмирете што треба со борчета. Потопло е овде малце на сонце, знаеш дека? Тоа е тоа, студио. Вистината за Македонија замина во историјата. И не ме праќате повеќе по погреби и по болници.